И на двајцата ги убив, така да, баш нешто. Јас сум Некикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, како што гледате овде на вашиот екран, играв гейм Fortnite и баш добро го изиграв овој гейм и реков ајде да го објавам, уште од пред некое време геймов, и тоа Ставрески праеше лајв на неговиот канал, така да можете да го погледнете и неговиот лајв, имате околу 200, 250 прегледи. Така да, прво, како што гледате десно тука мапата од League of Legends, не знам што се имаше десено, туку само беше стаена кога го снимав јас геймплејот. И реков, ајде, добро, овде имаме чести, како што гледаме, hunting најдов, така да, добро, имаме овде дрва, нешто подсоберив малце, овде гледав да онаквам, да подсоберам некои дрва, најдов овде кај сега овие куршуми, овде најдов исто материјали добри, динамитки, бомби, или како и да е. Овде исто најдов пак материјали, кои што ќе ни требат за после, за во фајт. Овде најдов исто hunting. Ајде видиме што ќе направиме во овој гейм. Овде со импулс и што се деси сега, не знам јас сам. Овде со импулс пробвев да се фрлем, затоа што не знаев како работат, мислам, точно не знаев. Знаев дека те фрлет, но ај реков да се фрлем, да се бустам малце. Така да, овде исто најдов емо или типа ги куршуми, овде најдов пиштолче, што значи дека после ќе ни требит, но добро, пиштолчеви ќе го фрлем, само да најдам некој shotgun или ти pump tactical и што и да е. Овде му фрлем на Ставрески бомби, да слушните едно друго, мада тој замина предалеку, така да овде најдов памп, што значи дека ќе ни бидит 100 пати подобро. И овде гледав да онаквам и слушнав чест наеднаш, така, ајде видиме, е, мини шилд, што ќе ни требит, да го искористиме сега, така да, иначе ова го прават про плеер, па затоа и јас нешто го правам, се губам нешто. Иначе не играм активно Fortnite, туку играм онака, чисто од зезање и кога сум слободен да можам да поидам ваму, да видам да поиграм нешто, така да најчесто играм Fortnite, затоа што некако ми стана драга, некако ми стана баш интересна во последно време. Океј, овде јаболка, ма да не ми треба се во моментов јаболка и Ставре, гледаме дека се вози ти коси, нешто. Ја реков да го подексплодирам едно друго, да се уплаши и овде овај машинган, како се со, не машинган, него submachine, мислам дека се вика, така да ќе земам сега снајпер и ќе го заменам за место на hunting. И ту добар снајпер, така да. Иначе пишите долу во коментар, да видам дали сум подобрен во Fortnite, пошто мислам дека сум баш подобрен. Иначе овде играм со стреч резолуција и затоа ви е некако пораширена оваја слика, така се надевам дека сум добар. Океј, овде најдов P19 или ти пак и P90, како кој CSGO играчи P90, истото ти е. Така да најдов уште мини што ќе ми треба да му дам на Ставрески, на пример, некој па да се шилднит и едно друго. Што гледам што поќе да подсоберам и овде му го зедов, казај тоа моторчево на Ставра и почна, гледајте, почна нешто мамата едно друго. Океј, и гледам некој стан тој да правам, да видам како и шо ќе ми ој тоа да се. И овде пак ќе полетам, мислам, да. И цело време си се возевме. Се овде низ планинава мислам дека ќе полетам и дека ќе направам некој добар скор. Бар се надевам. Е, сега овде. А, или не. Се качвам угоре. Така да. Ајде видиме. Овде сум на планина. Видов внатре како некој чест да имат и затоа реков, ајде да онаквам да застаниме овде да полутаме нешто, мада ништо од тоа. Мислам дека ништо немаше. И овде мислам дека почна некој да ме пукат или пак и видов напред дека имат луѓе. Така, одма го известив на Ставре и одиме сега во напад. И баш мислам доста дека ќе ни земет од хелт. Овде, океј, овде го промашив баш лошо. И сега одам во напад. И најлошо од се што репетирав овој као се викат снајперов. И се овде на Ставре не знам дали ќе му направат баш доста демидж. И внатре баш, еве, сега таман му зедов од хелтот. Сега се свртам десно и пукнав еднашка, отворив со 19 или ти пак и P90. И на двајцата ги убив, така да, баш нешто мило ми дојде во тој момент, затоа што снимав и реков, мора да изиграм малце подобро од обични гејмои, каде што си играм од заебанција и други луѓе ни дојдеа. Други луѓе ни дојдеа што, да речем, ни ја зезнаа цела работа. Но, видите дека јас му зедов доста баш демеџ. И овде го тепавме и на овај човек. Но, да, почнавме многу да лутаме. И не нападнаја уште луѓе. Мада во овој момент точно не знам, и на Ставра знам дека во еден момент баш ќе онокет онака лошо, што ни ја зезнаја цела работа, но доколку беше ова Виктори, ќе беше многу добар Виктори за вакви почетници како што сме ние. Иако знаеме баш многу играва, доста многу, но таман. Го нокаја на Ставро овде. Јас сега овде одам као нешто да направам, да. И гледате дека баш доста, но зезнато беше што јас бев сам. И сега овде пробам нешто да направам, тој ми земат мене доста добар демидж. Баш доста добар демидж ми земе двајцава. Јас овде пробам некој 19, нешто глупости правам, 90 степени, нешто се губам и овде ќе ме срушат сега. И ме убија во лед. Така да, ова беше Ranked, јас бев Никекс, јас се надам дека уживавте, оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме со новото видео. И рапапа, па, и.